Роберто Поп Димитров е добро познато име и присеме на македонската поп-рок музичка сцена и гордост на Штипјани, некогашен вокал на штипската група Кентаур. Секогаш ја спојува хармоничната едноставноста во притоа наредени хитови на музичкиот пазар. Во сабота, 27.3. во Дом на Млади Штип ќе биде промовиран неговиот нов студиски албум «Смртник». Музиката и аранжманот се под негов ракопис, за кого изјавува дека најмногу ужива и сака кога тој си ја пишува музиката. Значи, албумот е ткаен така што има R&B фрагменти, има поп, има рок, гранч, што милувам веќе 20 години, 30 да свирам. Тај стил цијетел на америчката сцена што се гај. Значи, повеќе стилови на музика ги склопи во едно и на крајот се закружи како една прекрасна целина. Поради ситуацијата со COVID-19, бројот на публика е ограничен и секој треба да го почитува тоа. На вратата, поради мерките на предпазливост, ке се делат бројчиња. Значи, секој како ке стигне на време на промоцијата, ке му се даде бројче за да седне на секој столче, како што сам обавестен, ке има и броче за да седне, за да се спазат тие мерки на предпазливост. Колку толку гледаме да избалансираме оваа ситуација, малку и да внесеме ведрена покритие лоши вести нонстоп на телевизија. Што да очекувам? Очекувам само да се добро презентираме и да окажеме тоа искрено што го работиме. На оваа промоција, специјални гости се познатата водителка, пејачка и писателка Сузана Турунджиева и хероината од Медена земја Атиче Муратова. Со огромно задоволство и чест пред Штипјани ќе го презентираат нивниот заеднички дует со Атиче под наслов «Иста судбина». И токму некако «Иста судбина» ни се поклопи со почетокот на пријателството со Атиче, кое што се случи некаде во крајот на летниот период, изминатата година. Јас тогаш искрено и немав ни представа во што се ќе се развие тоа наше пријателство, но многу се радувам што таа моја скриена интуиција, која никогаш не ме излажала, се обистини и покаже дека Атиче е човекот кој не би бил потребен само мене да ме подсети на најважните животни лекции, туку потребна ни е на сите нам, неопходно ни е потребна таа нејзина едноставна животна филозофија, таа нејзина радост кон животот и благодарност која што го чувствува. Ја многу се радувам на овој проект кој го започнавме. Утре официјално го промовираме заедно со студискиот албум на мојот пријател и колега Роберто Поп Димитров, кој што ни направи одлична музика. Снимивме веќе две песни со супер текстови на Огнен Неделковски. Верувам дека многумина ќе се пронајдат во овие песни. Штипјани утре ќе имаат можноста за миг да се препуштат на добрата македонска музика од врвни професионалци со предпазливост на протоколот за заштита од COVID-19.